А те идем в филхармония, да я тужиме държавата. Това е живота, брат. Семейството. Продуцентът. Това е артистът. Абе, това ке да става нас тук, бе? Ало, Тина, а? Брат, проблема. И във вашата Македония. Ова се църни денови. По-добро дома остани, небото ке не поплави. Пливат лоши айфони, имам пет пушки. Нека биде ми та река сила. Мир, како што се вели меѓу нас. Јас ќе ви ги дадам пушките, а вие ќе ми дадете беса дека нема да ги сватите против нас. Разбрате? Ти, синане, секола. И вие двајца солунчани. И ти, даскале, ќе носите своја пушка. Јас ќе уште можам. А ќе се борам за нашите животи. Тогаш пушката нека ја земе Арбинчето Дуко, а сега пред попот ќе дадете беса. Кој има татко и мајка, се заколне во нив. Кој нема татко и мајка, ќе се заколне во децата. Кој нема деца, и во Господ ќе се заколне. И во вашата Македонија. И во вашата Македонија. И во вашата Македонија. Нещо како Робърт Джонсон на кръстопата, така. Става по-добър гитарист и се добил със слава и почитуване. Той ние се обидуваме. Само е брат иста кръв. Никак кръв не меняме, като Кит Ричардс, македонци, Дени. Един съм българшен и ке я взема български пасаж. Во нашето министерство, во нашата земја Македония, на граѓаните на Република Македония, е това. Во филмот «Граѓаните на Македония против държавата». И во вашата Македонија. Кучето јаде ајкуи. И во вашата Македонија. За секакви информации со работка 247 достапен на следниве канали. Телефон 078-883-458. Доктор Горан. Имел адреса jankola@gmail.com. Адреса
Arsen Mitsko 23, 1060 Skopje, Gjorče. Studio, работно место, Studio 1060. Брат, Vlatko, 070-873-733. Majka, Ljubica, Zemlja Makedonija, Planeta Zemlja, Klub Vardar. Izdavačka kuća, Balkan Veliki. Svetec, Presveto Arhangel Mihail. Гробишта, село Брилова, Обсек, Джупановски. При здрав разум и чиста совест, колко што загадената на воздухот и квалитетот на животот дозволува Васко. От татко, Бранко, майка, Любица, Танасовски, 16.2.2018. Македонија! Секюри.